Почитувани, би сакала да ве известам дека Меѓународниот монетарен фонд позитивно одговори на барањето на Народната банка и на Министерството за финансии за одобрување финансиска поддршка преку инструментот за брзо финансирање во износ од околу 176 милиони евра. Преку овој инструмент се овозможува исклучително брз и поволен пристап до финансиски средства за економии со здрави фундаменти, погодени од надворешен, неочекуван и привремен шок, како што е пандемијата на COVID-19. Оваа финансиска поддршка за нас е од исклучително значење, како за спроведување на фискалните мерки, така и за обезбедување на натамошен раст на девизниот потенцијал на нашата економија, односно за зголемување на нивото на девизни резерви. На овој начин се создава поголем простор за спроведување релаксирана монетарна политика и за обезбедување на олеснети финансиски услови за кредитирање на погодените компании и граѓани. Овој инструмент има и катализаторска улога, односно тој е значајна алатка која што овозможува и поголем пристап до други надворешни извори на финансирање, вклучително и до европските. Имено, одобрувањето на овој аранжман е и потврда на здравоста на политиките спроведувани од страна на Централната банка, кои што резултираа со ценовна и финансиска стабилност, што пак има важна сигнална улога за идна финансиска поддршка. Резимирано, финансиските средства од Меѓународниот монетарен фонд ќе помогнат за ублажување на негативните ефекти за нашата економија, при тоа давајќи дополнителна поддршка и на макроекономската стабилност.